Па најмногу ќе пометиме по првата шампионска титула без оглед на тоа што доаѓа во млади категории. Исто така сме и бронзени со младинките на Македонија и за прв пат во историјата на град Битола имаме полуфиналисти во Купот на Македонија во сениорска категорија и ова година имаме три репрезентативки. Во последните две години од нашиот клуб произлегува тројца тренери кои што беа со репрезентациите своевремено, така што сигурно ова е и најуспешната година за нас како клуб. Која е целта која што си ја зацртавте за оваа година? Па искрено оваа цел, оваа година имаме малку поинаква цел, имавме некое подмладување во екипата, но брзо растиме, така што веќе од наредната, односно до оваа сезона сега, планираме да се пласираме и во горниот дел на табелата со сениорките, таму е впрочем и онај најголем акцент, секако не заборавајќи ги младите, затоа што тие се еден непресушен извор за еден вака долг континуитет.